македонската литература за деца и млади навистина е многу, многу сиромашна со нови автори. Би рекол дека сето тоа е многу алармантно. Со години нема некое име што ќе се појави, што ќе внесе на некој нов момент во оваа литература. А појавата на Филип Димковски навистина во многу нешта, тоа значи. Книгата «Ајде заедно да растеме» е книга во два циклуса, и во едниот и во другиот. Филип на свој начин се надминува себе си, го надминува и оној стереотип кој досега е познат во кај нас во литературата. И верувам дека неговиот од по таа нагорна линија ќе продолжи, тој е сега на почеток, и сигурен сум дека допрва ќе се раскрили за тоа што има што да каже. Тој еден со Филип влегува со еден модерен приот кон таа литература. Знае и сценски да ја искаже, знае и мисловно. Значи, добивам еден комплетен автор за кого верувам дека понатамо уште повеќе ќе се слушне. Јас тоа и му го посакувам. Се работи за настан, насловен «Употребната вредност» на книгата «Заедно да растеме», која излезе годинава во издание на Академски печат Скопје. Книгата е наменета за децата, оние од предучилишна и рана училишна возраст, ги опфаќа темите од екологијата, здравата храна, другарувањето, со посебен акцент на овошијата и зеленчуците, кои се ретки или малку користени во нашата исхрана, со цел децата да се мотивираат не само да сакаат да ги јадат, туку и да научат да ги произведуваат и едноставно да другаруваат со природата и се што подразбираме под поимот природа. На овој настан беа поканети просветните работници од градов, од сите основни училишта и од институциите на градот, како и градинките. Направивме иновативен час и прикажавме како таа книга се имплементира во наставата. Тоа беше прикажано пред наставниците и широко прифатено. Предходно оваа книга доживеа неколку промоции низ Македонија, а за најдобра книга за деца беше прогласена на меѓународниот фестивал Денови на пријатели на книгата во Риека.